преска, па и авантурата да дојде до голем конфликт за сите. И тоа различни играчи на таа табла можат и различно да го поднесат, па дури со предпоставката дека некои се демократи, некои се автократи, цената за Русија ќе биде превисока. Откако Путин покажа на Западот дека е решен да оди ако треба и екстремно, а Западот му покажа дека е решен ако треба и да се брани Украина со оружје, се тоа ќе се тргне малку од масата и ќе се влезе во разговор и тоа во суштина ќе прерасне во замрзнат конфликт. Она што сметам дека ќе биде овој како се вика апсолутно накаде ќе тера целата оваа ситуација е дека конфликтот ќе остане замрзнат и дека стихино Путин ќе го добие тоа што го сака, затоа што сепак мислам дека Западот ќе нема да биде решен да врши офанзива на овој како се вика на источна Украина, а внимавајте дека Украина е незадоволна од она што го има сега.